Претседателот на Ротари клубот Кочани Виница Сашко Андонов денеска на пресконференција ја најави театарската претстава Тунел, чија премиера е закажана за 3 мај во Центарот за култура Бели Мугри. Театарската претстава е под покровителство на Ротари клубот Кочани Виница и Општина Кочани, а се подготвува во рамки на 10 годишнината од формирањето на Ротари клубот Кочани Виница. Оваа година Ротари клубот слави 10 години од основањето и за таа цел се преземени низа активности. Една од активностите која сакаме да ја презентираме денес е премиера на театарска претстава. Станува збор за аматерска театарска претстава под покровителство на Ротари клубот Кочани Виница во соработка со Општина Кочани, со Фондацијата за локален развој од Штип и Ротари клубот Штип, решивме да оформиме театарска претстава која има за една цел, а тоа е да се оформи Драмска академија во Кочани. Пред извесен период имаше професионална театарска претстава во нашиот град, на која учествуваа глумци од театарот во Штип и сите средства собрани од таа претстава се наменети за реализација на овој проект. Целата идеја е да ја помогнеме културата во нашиот град, да го кренеме нивото на културата на малку повисоко ниво, да им помогнеме на младите надежни актери да ги остварат своите идеи, цели, а во исто време да работиме на некоја актуелна тема. Претставата е во режија на Кристина Атанасова Арсова, а во неа играат глумци аматери од Кочани. Веќе подолго време нашата кочанска публика нема гледано претстава, ваква аматерска претстава со нашите млади надежни актери од градот и затоа решивме малку да ја испровоцираме публиката и да дојде да ја погледне претставата. Рековме дека е актуелна тема, која не засега сите, се соочуваме секојдневно со таква тема, меѓутоа мислам дека после овој проект ќе можеме да гледаме на нештата или на оваа тема, да гледаме со пошироко отворени очи и со почисто срце. Тоа ни е идејата. После премиерната изведба на оваа претстава ќе има учество претставата и на Драмскиот аматерски фестивал, кој што ќе се одржи од 22 до 27 мај. А понатаму имаме амбиции претставата да живее, односно да си го продолжи својот пат ширум Македонија и ширум фестивалите во нашиот регион. Затоа што заслужува да се види, затоа што заслужува да ги отвориме очите пошироко на оваа тема. Реализацијата на овој проект има за цел да вроди со оформување на Драмска академија во Кочани, за што веќе има пројавен и голем интерес од страна на нашите млади сограѓани. Значи, целата идеја е, после оваа претстава, сите собрани средства од продажбата на картите ќе бидат надоградени со средства од проектот Направи разлика, кој го започнавме со Фондацијата за локален развој Штип и Ротари клуб Штип. Проект кој ќе трае 5 години и кога ќе се соберат сите средства на куп, да може да се оформи една драмска академија која ќе има континуитет и ќе продолжи да функционира и по завршувањето на проектот. Значи, да имаме еден одржлив проект кој се надеваме дека еден ден ќе може да продуцира и професионални глумци. По својата премиера на 3 мај претставата ќе биде и единствен претставник од нашиот град на јубилејниот 60-ти драмски аматерски фестивал, на кој Кочани е домаќин. Претставата има донаторски карактер, а собраните средства ќе бидат употребени за оформување на Драмската академија во Кочани.